Инсталација на клиентски софтвер за интегрирана наплата на придонеси. Преку вашиот веб пребарувач пристапете на интернет страницата на Управата за јавни приходи www.ujp.gov.mk. Во делот Образци, во полето Тип на данок, одберете Придонеси и притиснете Прикажи. Одберете МПИН. Во долниот дел на страницата ќе ја најдете последната верзија на клиентскиот софтвер за месечна пресметка за плата во зип формат. Снимете ја на вашиот компјутер. Најнапред треба да ја отпакувате зип датотеката со клиентскиот софтвер. Притиснете со десен клик и одберете Extract All. Во следниот прозорец притиснете Next. Повторно притиснете Next и папката со клиентскиот софтвер ќе се креира на истата локација како и зип датотеката. Притиснете Finish. Доколку на вашиот компјутер веќе го имате инсталирано клиентскиот софтвер за интегрирана наплата на придонеси, пред да започнете со инсталација на новата верзија, препорачуваме да ја деинсталирате старата верзија. Од Control Panel во Add Remove Programs најдете го Електронски МПИН и притиснете на копчето Remove. На следната порака притиснете Yes за да ја потврдите деинсталацијата на старата верзија на Електронски МПИН. Сега може да започнете со инсталација на новата верзија на софтверот. Во папката со клиентскиот софтвер пронајдете го installmpin.msi. Стартувајте го со двоен клик. За инсталација на клиентскиот софтвер неопходно е на вашиот компјутер да постои инсталиран Microsoft.NET Framework 1.1. Доколку оваа инсталација не постои, програмот прави проверка и ве насочува на интернет страницата на Microsoft, од каде ќе може да го симнете и да го инсталирате. Ако на компјутерот имате инсталиран Microsoft.NET Framework 1.1, тогаш при стартување на installmpin.msi ќе се појави прозорче во кое треба да притиснете Run. Со тоа започнува инсталацијата. Притиснете Next, одберете Everyone за апликацијата да биде достапна за секој корисник на компјутерот. Притиснете Next. Повторно притиснете Next и на крајот на инсталацијата притиснете Close. На вашиот десктоп ќе се креира шорткат со логото на Управата за јавни приходи и име МПИН клиентски софтвер. Со двоен клик може да ја стартувате апликацијата.